Ситуацијата со пожарите во општина Прилеп станува алармантна. Според пожарникарите, секој ден имало по 20-тина пожари, од кои најголем дел подметнати. Велат дека повеќе не можат ниту физички да издржат со вакво темпо на работа, затоа што немаат ниту доволен број на луѓе, ниту пак располагаат со соодветна опрема за гаснење на шумски пожари. И давам апел на вистина, значи, до сите несовестни граѓани, а и до институциите, да превземат мерки за спречување на вакви начин на намерно палење на шумите и полињата. Најчести пожари шумски. Бараат надлежните да започнат суетно казнување на оние кои намерно подметнуваат пожари. Нашите ресурси се ограничени. Не можеме во денот да стигнеме истовремено на 20 или 30 пожари. И од јавното предпријатие Македонски шуми признава дека ситуацијата во Прилепско е алармантна. Најчесто пожарите настанувале со палење на стрништа, но и со намерно палење на шумите од дрвократци. Нашата екипираност, како во човечки фактор, така и во технички поглед, е слаба. Не можат да одговорат секаде на повисите за гаснење на пожар. И тие бараат надлежните органи конечно да започнат со казнување. Да се превземаат санкции против сторителите, затоа што вистина се прави една штета која што е ненадомеслива, така да и она малце шума што ако ние сега на ваков неодговорен начин го уништиме, што ќе му оставиме нашите идни поколенија. Како што се затоплува времето, се страгува дека бројот на пожари така ќе се зголемува, доколку не се преземат итни мерки.